На вчерашната седница владата ја усвои информацијата за прогресот на активностите во реализацијата на акцискиот план за воведување на вакцинација за заштита од пневмокок и ротавирус. Во текот на овој месец до службите за имунизација ќе бидат дистрибуирани дози од двете вакцини. Почнувајќи од јули, родителите кои сакаат ќе имаат можност да го вакцинираат своето дете. Двете вакцини се даваат во различен период, соопшти денеска Министерството за здравство. Посочуваа дека вакцинирањето е најдобар начин да се заштитат малите деца од ротавирусот, а спречува развој на симптоми на заболувањето како диареа, повраќање, стомачна болка и дехидрација. Ја намалува потребата од престој во болница. Со вакцината, како што се наведува, се заштитени најголем процент од децата кои ја примиле. Чести се пневмококните инфекции во детската возраст, посебно кај тие кои посетуваат градинки. Со вакцинацијата се намалува и можноста за пренос на вирусот. Претходно прележена пневмококна инфекција не значи заштита од идни пневмококни болести. Пневмококната вакцина е најдобар начин детето да се заштити од пневмококна инфекција. Вакцинацијата е клучен приоритет и придобивка за јавното здравје и токму затоа активностите за промоција на имунизацијата продолжуваат во континуитет, истакнуваат од Министерството за здравство.